Dedo Ajhan, pozdrav do tebe i do tvoja ta familija, a pred se da gi pozdravime od moje ime Zoran Josifovski i od imeto na Hristo Georgije Fice i da ti čestitame za tvojite novorodeni vnuki, da ti se zdravi i živi i za svadbi da si dočekate. Inače, dedo Ajhan so njegovata familija žive i vo Turcija, potočno до Измир, во градот Ајдин. Уште еднаш, дедо Ајхан, да ги поздравам твоите внуки од моето име, Зоран Јосифовски, Ајра и Лина, да ти се здрави и живи и за свадби уште еднаш да си дочекате. Голем поздрав до фамилијата и до цела Турција. Драги пријатели на Фейсбук, драг дедо Ајхан, повод за вечерашното наше дружење е честитка за новородените внуки Ајра и Лина, да си здрав и жив, да ти се множи фамилијата и здравје, ке се видиме и во Македонија, и во Измир, а може и во Канада. Поздрав до цела Турција, да се здрави и живи внуките. На здравје!